согласно законот, значи исполнети ни се сите законски обврски, вклучително и средства за откуп, значи нема што да стравуваат нашите кооперанти, дали ќе бидат исплатени, ќе бидат во целост исплатени. И тоа оваа година решивме, бидејќи цениме дека има помалку тутун од што се потребите според нашите проценки, исплатата да се вклучиме, да бидеме конкурентни и со останатите компании присутни на пазарот, иако во договорите ни е предвидена исплата до 30 дена, ни е исплатата на 7 дена.